Исклучително популарната српска пејачка Лепа Брена е годинашниот музички алут на Македонска каменица за Денот на рударите и финалето на Каменичко културно лето. Преговорите со менаџерскиот тим на пејачката се завршени и се очекува за неколку дена да биде потпишан и договор со кој нејзиното присуство ќе се потврди. Главната музичка ѕвезда сепак ќе биде само дел од тродневната богата програма, која Рударска каменица секоја година ја организира за 28 август. Почнувајќи од 25-ти, ќе имаме неколку вечери разноразна програма за сите оние посетители кои што ќе бидат во општина Македонска каменица, со културно-уметнички друштва, вечер на македонската музика, со македонски естрадни ѕвезди. Големите подготовки значат и голема надеж за многу гости. А јас мислам дека и оваа година околу 15.000 посетители, значи од источна Македонија, па да кажеме и од цела Македонија, баш на 28 август ќе бидат во општина Македонска каменица. Ово, освен во функција на промоција на Македонска каменица, е одлична можност за економски бенефит на локалните трговци и угостители. Се доаѓа и економскиот бенефит за сите оние угостители, продавници и слично кои што имаат некаква дејност, заради тоа што сепак доколку дојдат 15.000 посетители, сепак има и некаков економски бенефит за угостителите и за каменица. Минатата година Македонска каменица собра многу гости на концертот на Желјко Јоксимовиќ. Нема причина така да не биде и оваа година.